Почитувани претставници на медиумите, почитувани граѓани, почитувани просветни работници. Еден од клучните приоритети на оваа влада, предводена од премиерот Зоран Заев, е покачувањето на платите. Како потврда дека сме на прав пат е последното покачување на платите на вработените во основното, средното и високото образование, и тоа за 10% од 1 јануари 2020 година. Ова претставува трето покачување на платите кај вработените од основното, средното и високото образование, откако две години по ред со септемвриската плата добија покачување од 5%. Владата, предводена од Социјалдемократскиот сојуз, за нецел мандат успеа на наставничкиот кадар да ги зголеми платите од над 20%. Ова ја докажува грижата на владата предводена од Социјалдемократскиот сојуз кон подобрување на образовниот процес преку поставување на дигнитетот на наставничкиот кадар на едно повисоко ниво. Тоа што го ветивме, тоа и го остваруваме.